Благодарам на вниманието. Денес, додека оваа влада креира мерки за подкуп, со кој го подценува народот со 500 или 1000 денари, јавноста мора да знае дека милионите течат во приватни джебови од државни тендери. Власта на СДСМ и ДУИ на заминување се утепа од крадење. Се утепа од крадење во последните денови од власт. И нормално, местото за крадење и златната кокошка за крадење е РЕК Битола и Електрани на Македонија со омилената компанија на власта, Марковски компани од Битола, која што ги добива сите возможни тендери во РЕК Битола. Денес ќе презентирам фрапантен случај како броилото на власт врти додека народот осиромашува. Пред вас презентирам договор кој што во суштина е рамковна спогодба за ангажирање на 10 булдужери гасеничари од Марковски компани, кои што треба да бидат ангажирани во РЕК Битола во период од 18 месеци, по замислете неверојатни 16.253 денари по час. Повторувам, 16.253 денари по час, или вкупната вредност на оваа рамковна спогодба е 9.200.000 евра, кои што Марковски компани треба да ги добија за ангажирање на само 10 булдужери гасеничари во рамките на РЕК Битола. Овој договор, кој што го презентирам и кој што, како што кажав, чини неверојатни 16.253 денари по час, значи дека Марковски компани за само еден ден од РЕК Битола ќе наплатја 6.300 евра, или за сите 10 булдужери ќе наплатја 63.000 евра. Отворено се поставуваат неколку прашања. Колку нови булдужери може да се купат со договорот 9,2 милиони евра и тие да бидат во собственост на државата, а не на омилената приватна компанија? Дали може би може да се купат 15 или 20 булдужери кои што ќе бидат во собственост на државата, а не во собственост на Марковски компани? Кој поединец, кој граѓанин заработува по 16.253 денари за работа за само еден час, или 6.300 евра дневно? Ова го нема никаде. Кој заработува 6.300 евра дневно или 253 евра по час за собствената работа? Дали има втор случај во Македонија или во регионот или во Европа со вакви цени? Понатака, за народот антикризните мерки кои владата ги дава се во вредност од 500 или 1000 денари, а за своите од Марковски компани се 16.253 денари. Ова е тежок скандал. Прашувам, кој е интересот на власта од овој договор? Кои се скриените коруптивни намери во овој договор? И кои се првенците од власта, од СДСМ и од ДУИ, кои што имаат дебела корист од овој договор? Дали е вистина или не, дека врвот на СДСМ директно ги договара тендерите во РЕК Битола? Ваков договор треба да е предмет на обсервација и една проверка од обвинителството и сите надлежни институции. И да најавам, ако тоа не го направат во следните 4 до 5 месеци, ќе го направиме ние после промената на власта, затоа што мора да има одговорност за кражбата на народните пари. Ви благодарам.